Дневниот центар за лица со посебни потреби во Кочани доби пакет со дидактички материјали за деца со попреченост, кој ги обезбеди Министерството за труд и социјална политика во соработка со Канцеларијата на УНИЦЕФ. Пакетите се добиени и поделени на децата, информираше директорот на Меѓуопштинскиот центар за социјални работи од Кочани, Кирил Ковачев. Министерството за труд и социјална политика во соработка со Канцеларијата на УНИЦЕФ во Република Македонија, во заедничка соработка и со Меѓуопштинскиот центар за социјална работа и Црвениот крст извршија примопредавање и подела на пакети со дидактички материјали за лицата со попреченост кои што се корисници на дневниот центар за лица со попреченост во Кочани. Истите веќе им се доставени на крајните корисници од екипи на Црвен крст и на претставници на Меѓуопштинскиот центар за социјална работа во Кочани. Министерството за труд и социјална политика во соработка со Канцеларијата УНИЦЕФ обезбеди 500 пакети со дидактички материјали за деца со попреченост кои посетуваат дневни центри во 30 општини во државата. Со спроведувањето на мерките за заштита од пандемијата и привременото затворање на училиштата, градинките и дневните центри, многу родители на деца со попреченост ја изгубија секојдневната поддршка. За да продолжи поддршката на оддалеченост, специјални едукатори, психолози и социјални работници вработени во дневните центри обезбедуваат онлајн или телефонски совети за користење на дидактичките материјали, психосоцијална поддршка и изработка на прилагодени индивидуални едукативни програми со корисниците на дневните центри и нивните семејства за полесно спроведување на активностите во домашни услови. Создавањето можности за учење и игра во домашни услови е особено важно за ранливите семејства кои се грижат за децата со попреченост поради нивниот недостиг на средства и пристап до други мрежи на поддршка. Обезбедувањето дидактички материјали исто така ќе помогне во остварувањето на активностите кои ги спроведуваат тимовите, составени од психологи и специјални едукатори кои работат со децата без родителска грижа во малите групни домови.